Германската компанија Веридос, која ги изработува возачките дозволи за Македонија, размислува да поднесе тужба против техничкиот министер за внатрешни работи Оливер Спасовски, дознава Курир. Според информациите на порталот, писмениот демант бил првична мерка, но доколку Спасовски продолжи да измислува информации за наводни фалсификувани документи, тие правдата ќе ја бараат на суд, затоа што неговите изјави се навреда за честа и угледот на компанијата. Спасовски на 15 декември изјави дека во магазинот на МВР пронашол 70.000 дупликат возачки дозволи, но оваа пресконференција тој не соопшти дека предходно од компанијата му пратиле допис оти се работи за погрешна серија за која тие ја преземаат одговорноста да го сносат трошокот и да ја уништат, што значи практично Спасовски ја измислил целата афера и од грешката на компанијата одлучил да прави скандал, и тоа токму во периодот кога Македонија ја тресеше аферата со фабриката за фалсификувани документи на Захир Бекири Чауш, во која беше и самиот Спасовски. Денес тој одби да ги коментира на водите кои му ги дала компанијата, вели дека одговорноста ја гледа кај лицата вработени во МВР. Имаше допис во кој што се укажува дека да, и штампани се такви образци, меѓутоа исклучива одговорност гледам на оној кој што не пријавил во Министерство за внатрешни работи. Веридос е една од најреномираните светски компании во оваа дејност и е во собственост на германската влада. Според реакциите на јавноста, со своите настапи Оливер Спасовски му штети и на имиџот на државата, но ги нарушува и македонско-германските односи.